Здружението на пензионери започнува со превземање активности во планинарските домови во Мокрени и Богомила и училиштето во Подлес. Пензионерите имаат намера да ги адаптираат овие објекти за рекреација и престој на стари лица. Конечен одговор се чека уште за објектот во Ораовец. Од Здружението на пензионери велат дека со локалните самоуправи веќе е направен договорот за користење на планинарските домови. Ние сме непрофитна организација, асоцијација и затоа ние ќе почнеме со рекреативни домови. И за тоа помош ќе ни даде не финансиска, туку и логистичка помош од општината очекуваме, а и ќе ни помогне со тоа што ќе ни даде, да речем, домот во Ораовец, општина Чашка веќе ни додели два дома во Богомила и Мокрени. Мокрени ќе почека извесен период, Богомила уште сега ќе го почнеме да го работиме и општина Чашка, пардон, градско, ќе ни го даде училиштето кое што не е во употреба во Подлес и таму ќе користиме тие три објекта, ќе ги користиме пред се и надсè како воздушни бањи. Престојот во овие објекти ќе се наплатува по символична цена. Планот е секој пензионер да може да си дозволи престој и користење на благодетите во околината. Домовите ќе функционираат како и сите останати со оваа намена. А има можност и се престојува по неколку дена пензионерите на кои што ќе им помагаме, тие што имаат желба, нормално, во тешките, жешки летни денови, да си одат таму, превоз ќе им обезбедиме, таму за два-три дена храна ќе им обезбедиме, тие тоа ќе си го платат многу скромно и мислам ќе има задоволство. Се правиме за нивно добро, благодарение на помошта што ни ја дава општина Велес. Според плановите, овие рекреативни домови за извесен период ќе прераснат во домови за стари лица.